Милиони евра наши пари преку крајно сомнителни тендерски постапки потрошиле министерствата, јавните предпријатија и општините во изминатите 4 години, обвинуваат од ВМРО-ДПМН. Оттаму вела дека институциите на власта на СДСМ склучиле милионски договори, за кои податоци не ги испочитувале законите, и не го објавиле договорот и сумата на страницата на Бирото за јавни набавки. Потенцираа дека иако затоа законот ги обврзува, тие ги кријат договорите. Според информациите кои дојдоа до нас, Петре Шилегов во изминатиот период склучил неколку договори во вкупна вредност од 800.000 евра, без притоа истите да ги објави на страната на Бирото за јавни набавки. Што крие Шилегов и зошто не се објавени овие договори? Според наши сознанија, Министерството за транспорт и врски во изминативе две години, склучило 4 договори во вкупна вредност од 297 милиони денари, односно околу 5 милиони евра за кои не е испочитуван законот и не ги објавило на увид на јавноста. Што криеле министрите за транспорт и врски поставени од заев? На обвинувањата градоначалникот на град Скопје Петре Шилегов одговори дека ВМРО-ДПМН во недостиг на понуда за граѓаните се обидува да креира скандали. ДПМН во изминативе 3,5 години не успева, бидејќи не постои, да создаде скандал во институцијата град Скопје, нити да врзе некаков си скандал со мене како градоначалник. И јас сум многу свесен, меѓутоа и скопјани се свесни дека веќе влегуваме во предизборието за локалните избори, и очигледно немајки понуда, немајки начин како да одговорат на новите градски политики кои што се креираат, активностите на градот, сериозната изградба на инфраструктурата и наквоста која што ја покажавме и на овој начин како денешната пресконференција, они ќе се обидат да креираат скандали, како што беше на пример против пожарната скала, како што е денес обвинувањето дека не сме објавиле тендер за чистење на депонијата во Визбегово. Тој нагласи дека овие напади се очекувани во изборието затоа што немаат понуда за граѓаните, поради што, како што рече, ќе се обидат да создадат слика дека тоа е криминал или дека во градот не се работи исправно. Од ВМРО-ДПМН ја повикаа Државната комисија за спречување на корупција и јавното обвинителство, веднаш да отворат случај и да се утврди зошто не е почитуван законот и дали станува збор за местење тендери.